По повеќе од 18 години на начело на германската христијанско-демократска унија, Ангела Меркел денеска го предаде престолот во најмоќната конзервативна партија во Европа. Крајот на ерата Меркел, како што ја нарекуваат германските медиуми, сепак не значи и незино повлекување од политиката, барем не за сега. Меркел веќе најави дека сака до крај, до 2021 година, да го истара својот мандат на чело на владата. Веројатноста дека тоа и ќе го оствари е голема доколку на чело на партијата биде избрана актуелната генерална секретарка Анегрет Крамп-Каренбауер. Случајно или не, прекарот на Каренбауер е малата Меркел. И веројатно тоа доволно кажува колку партијата ќе се промени доколку таа застане на нејзино чело. При тоа, таа е и личен избор на Меркел за нејзин наследник и тоа секако ќе има влијание врз точно 1001 делегат на денешниот конгрес. Иако формално фигурираат тројца кандидати за лидери на CDU, главен ривал на Каренбауер е Фридрих Мерц, поранешен висок партиски функционер кој се повлече од врвот на партијата по кавга со Меркел пред 9 години. На третиот, Јенс Шпан, не му се даваат големи шанси. Мерц, од друга страна, веќе предизвика големи бранувања во јавностот како ја најави својата кандидатура. Тоа е на некој начин сон на секој конзервативец кој копнее по старите добри времења кога демохристијаните беа цврсти поддржувачи на либералната економија и традиционалните вредности. Доаѓањето на Мерц ќе значи не само крај на социјал-демократизацијата на CDU во времето на Меркел, како што обвинуваат некои критичери, туку веројатно и крај на незината политичка кариера. За волја на вистината, Меркел ја помести CDU кон политичкиот центар и благодарение на тоа добиваше политички поени. Од помош се покажаа неколку теми кои традиционално беа предмет на залагањата на СПД или пак на Зелените, но Меркел неочекувано ги присвои за својата партија. Еден пример е семејната политика, бидејќи под Меркел се воведе правото на место во дневно престојувалиште за деца, како и на доместок за родители. Со тоа, Унијата на изборите во 2013 доби повеќе од 40% гласови, бројка која денес е далечен сон. Кај конзервативните гласачи Меркел успеа да добие поддршки преку еколошки и обштествени теми. Но, големата грешка се служи со миграцијската и политиката за азил. Приемот на преку 1 милион бегалци во 2015 се покажа како чекор кој ја измести CDU од конзервативната шина и го отвори патот за појавата на нови, десно-радикални движења и партии кои успеа на изборите во 2017 година да го спуштат рейтингот на CDU на Меркел на историски ниско ниво. Веќе од утре ништо нема да биде исто во германската и европската политика. А дали Меркел и натаму воопшто ќе биде фактор на таа сцена, ќе зависи од незиниот наследник на функцијата.